Основная цель нашего визита – это, безусловно, практика студентов. Главная цель на нашего посета на университет, тут несомненно, это наша практика на работном месте. Исто така како втор дел, но исто толку важен, размена на искуство, размена на познанства со нови култури, со нови луѓе, со нова земја. И ние секако сме воодушевени од Македонија, затоа што тоа е сепак мала, меѓутоа многу разновидна земја. И Македонија има многу голема душа. Ние пристигнавме тука на 9 август, една недела бевме во Скопје, на Жан Митрев клиника. Студенти таму беа на пракса. По праксата, нашите студенти шетаа по градот, се запознаваа, посетуваа музеи и воопшто се запознаваа со културата. Да. Денеска сме тука, а утре и задутре сме на Охридска езера. Ну, в первую очередь, хотелось бы поблагодарить, в принципе, ваш университет за очень радушный прием. Би сакала да ви се заблагодарам на особено университетот за прекрасен прием. Благодарам за сите лекари и до сите лекари на клиниката. Што најдовме многу сличности, најдовме многу разлики. Беше прекрасно тоа што сите наши, сите лекари со нас комуницира на прекрасен начин. Лични процеси на образование. Интеграција на учество во прием во болница, студентите во практичниот дел, комуникацијата меѓу студентите во принципот на организацијата на работата меѓу наставниот кадар и студентите.